За почеток, ви ги представуваме младите таленти од основното училиште Кузман Јосифовски Пит. Прашањето е дали сето ова што ние го направивме заеднички е доволно? Апсолутно не, големо не. Како што нашите ценети пријатели, соработници, подржувачи и пред се големи луѓе Ѓорѓи и Назихтере од МОН милуваат да кажат, проектот е успешен кога ќе прерасне во процес. А за процесот да успее имаме одговорност сите ние. Значи не е одговорноста на меѓуетничката интеграција образованието само на институциите, на општините, на училиштата. Одговорноста лежи во сите нас. Иако проектните активности завршуваат процесот на меѓуетничката интеграција, како и реализација и примена на добрите практики во оваа сфера ќе продолжи. For many years, USAID has worked closely with the government of Macedonia, municipal leaders, and other partners to improve access to a quality education for all of Macedonia's learners. The reforms we have advanced together support understanding of different people and cultures. The goal of this education is to encourage students to respect diversity in all areas of life. Through these programs, students learn that we are all equal and that respect for ethnic diversity and collaboration across ethnicities is the way for Macedonia to succeed in the future. Некој дебатон, помар пара со се чвар националитети, чвар етницитети и тако, не ато идентификуваме се дебате. Е, јас се шиптар, македон, ако тур. Формалното образование е клучниот момент во меѓуетничката интеграција во една демократска заедница. Заедно со сите партнери има одговорност и со задоволство спроведуваа мисија за потикнување на креативност. Се заблагодарувам на сите наши партнери, владините институции, министерствата, образовните институции и седумте граѓански организации кои што работеа со нас. Ова немаше да биде успешна приказка доколку не бевте сите вие. Во името на тимот на Македонскиот центар за граѓанско образование ви благодарам.